Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Цивил најостро го осудува ова однесување на политички и други структури во земјата, особено ова што се случува во општина Кочани е изблик на еден краен расизам, едно националистичко дивеење кое едноставно мора да престане. Институциите на државата мора да преземат најостри, итни мерки да ги санкционираат организаторите и поттикнувачите на ваквото однесување. А тие што малтретираат деца среде ноќ на таков брутален начин мора да бидат земени на одговорност. Ваквото однесување во целата земја, а така и во општина Кочани, мора да престане и сите институции, како и граѓанското општество, мора да преземат итни мерки да го санкционираат, односно да го отфрлат ваквото однесување. Ја повикуваме јавноста јавно да го осуди ваквиот чин на брутално однесување кон децата, а секако да ги осуди и сите изрази на расизам и екстремен национализам во земјата. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.